15 души, голема бројка, едноставно станавме бренд во Република Македонија на синдикат. Ќе продолжиме со овие социјални дијалози. Нашата единствена цел е да платата на еден специјалист не биде испод 120 денари, платата на една сестра со средно образование да биде 80.000 денари, административен кадар, исто технички кадар со плати кои што ќе бидат задоволителни за да имаат еден достоинствен живот. Ќе се бориме исто за признавање на сестрите кои што завршиле високо образование што побрзо, а директорите на јавните здравствени установи да им ги признаат дипломите со високо образование, да им се признае магистратурата, да им се признае специјализацијата, бидејќи што поучен кадар во таа здравствена установа е подобро и за самата здравствена установа, дека имаме голем број на медицински сестри кои што го продолжуваат своето школување. Исто така ќе се